кога беше ден на празник, 8 март, тоа сите деца цртаа честитки, а ја, мене рацата ми беа оперисани и не можев да цртам, но мојата упорност и јас нешто да направам, нацртав цвет. Тоа беше мојот прв цртеж, што го направив со уста. И тогаш открив дека умеам да цртам со уста. Но ми беше многу срамно да се појавам пред јавноста, дека умеам да цртам со уста. Тогаш дојдов во Завод за заштита и рехабилитација Бања Банско, за да се школувам. И таму го совршив талентот за цртање. Се надевам дека ќе разбудиме свеста на многу луѓе дека сепак и ние умееме да работиме и ние нешто вредиме на оваа планета. Оваа држава многу е слабо заинтересирана за нас со посебни потреби. Е, конкретно, зборувам за деца со посебни потреби. Треба да се адаптирани школите. И многу згради, многу училишта и јавни установи не се адаптирани за нас со посебни потреби. Нема уште школа, мислам, редовни школи, нема дефектолози, нема психолози во многу школа за такви особи. Нема асистенти за потребите за такви особи.